Одиме буква по буква. Повторно тројче. Тројка, да, тројка, тројка. Ајде со тројка, тројка. Кадино овој пат ќе ти даде пет пити бурек или 10 кила брашно, зависно што ќе сакаш. Име на познатата историска личност Поло. Поло, рагби. Рагби? Како рагби? Значи, не е рагби. Име на познатата историска. Не, не, многу сум возбудена, Драган. Па не е рагби. Нешто друго е, не е рагби. Ватерполо. Што? Ватерполо? Не, во ред е, има поло, ама не е ватер. Ама на вода бил човекот. Добро, многу, многу сум возбудена, не, Тања, добро. Ајде, ти простувам све. Значи, една, две, три, четири, пет букви имаме. Од долните се работи за една личност. Значи, едно име да ми кажеш. Од овие. Ајде, нека биде. Буква. Ш. Ш. Ш има? Нема Ш. Нема Ш. Нема Ш. Кај го најде? Штерио не е. М. М, има М. Браво. М. М. Поло, М. Поло. Има Volkswagen, има Volkswagen Поло. Г. Нема Г. О, О буквата. Си пливал човекот, си немал глисер, додуше, ама нема врска. О. Ајде сега О, имаме последното. М со О. Мирко. Не е Мирко. Леле, многу сум возбудена, чекај да Леле, Мирко Булдерот беше еден Мирко, имам јас пријател. Мишко. Мишко Крстевски не е, можда и он играл поло, може, не знам. Ама ајде да пробаме уште еден. Многу сум возбудена. Митко да не е. Митко, не е Митко. А, вие вртите по струмички, таму имате Митковци многу. Да, да. Ајде вака. Јас ќе ти дадам А. Машко. Марко. Марко. Марко е. Така е, Марко, и тој е тој Поло, Марко Поло. Леле, Драган, леле, леле, добро што сте возбудени. Така сум возбудена. Нема проблем. Што, бурек или каде? Ја препорачувам бурек.